Речи си секое место, секоја куќа или секоја улица во Прилеп, ката ден може да раскажуваат случаи за богатата историја на градот под Марковите кули, градот Херој, Прилеп. Особено случаи за Народно-ослободителната војна. Ако срцето на Прилеп е неговата стара чаршија, тогаш негови бели дробови е токму могилата на непобедените или паркот на револуцијата. Тука човек може да дојде да се прошета, да се одмори, да седне, да плаче, да се размислува, да се дружи, да рекреира или спортува и на крај задоволен да се замени од ова свето за прилепчани место. Паркот на револуцијата или могилата на непобедените се наоѓа на јужната периферија на Прилеп и е хортикултурно уреден со високо растителна борова шума и ниско растителна зелена флора. Составен е од алеја на народните херои со бисти од 10-те загинати херои, цветна алеја и патека која води до заедничката гробница или крипта на паднатите херои за Народно-ослободителната војна во Прилеп. На источниот влез на паркот на Револуцијата се наоѓа алејата на народните херои. Таа е изградена во 1961 година. Во неа, на мермерни постаменти, поставени се бронзени спомен бисти од 10-те загинати народни херои од Народно-ослободителната војна во Прилеп. Кире Гавриловски Јане, Илија Игески Цветан, Орде Чопела, Борка Талески, Кузман Јосифовски Питу, Мирче Ацев, Борка Велески Левата, Рампо Левката, Лазо Филиповски Лавски, Круме Волнаровски. И во најинтимниот дел од паркот се наоѓа символичниот споменик посветен на жените борци за слобода во Втората светска војна. Могилата на непобедените е меморијален комплекс и е составен од два дела. Заедничка гробница, крипта и спомен урни. И овие два дела меѓусебно се надополнуваат. Изграден е според проектот на познатиот архитект Богдан Богданович во знак на сеќавање на погинатите борци од Прилеп во борбата за ослободување од фашистичкиот окупатор и символичен приказ на победата на слободата над робството. Представен во јавноста е во 1961 година, комплексот е замислен како своевидна прослава на прогласувањето на градот Прилеп како партизански град и град Херој во почетокот на 60-тите години од страна на тогашната југословенска влада, а прогласен е за споменик на културата во 1989 година. Криптата или заедничката гробница е во полузатворен облик со отвор кон север. Во неа се погребани над 500 паднати борци во Народно-ослободителната војна за победа над фашизмот во Македонија. Во внатрешниот дел од криптата, на мермерни плочи, се изгравирани имињата на сите борци од Прилепскиот крај кои ги изгубиле своите животи во Втората светска војна. Вториот дел од меморијалниот комплекс го представуваат 8 скулптури поставени на округла мермерна плоча и стојат пред криптата. 7 од нив се високи 2,9 метри, а една е најдоминантна и е висока 5 метри. Интерпретацијата на нивните облици и нивното значење се различни. Според едно толкување, тие имаат облик на древните грчки урни во кои се чувала пепелта на мртвите.
Највисоката статуа во комплексот, на врвот, има символичен оган, кој го представува отпорот на македонскиот народ. А некои толкувања тврдат дека статуите ги представуваат 6 југословенски републики и двете покрајни. Според друго толкување пак, овие 8 скулптури се феминизирани, стилизирани скулптури во јонски стил на столбови кои играат околу поголемата Божица, односно Слободата. Богдан Богданович бил импресиониран од руската балерина Ана Павлова, што на ова толкување му дава вистинска тежина. Подоцна во периодот од 2007-2008 година, комплексот е реставриран, а бидејќи околината на самиот комплекс била нарушена со новоизградените згради и патишта, Богданович предложил да се пошуми со зелена шума, за да се сокрие погледот и сето тоа што ја расипува естетиката на комплексот. Така овој објект добил изглед како што Прилеп и неговите граѓани денес го познаваат и се разбира, уживаат во него. Прилеп ги чува спомените од Народно-ослободителната борба, ги одржува спомениците и е горд со постигнатото и неговиот влог во историјата. Нема ден од било која доба на годината да не ги сретнете прилепчани на ова свето место, паркот на револуцијата, во прошетка, во детска, во родителска или пријателска и љубовна преградка, а некогаш и сами, но никако и осамени, бидејќи тука се најблиску до хероите и предците.